Скршени од болка и незадоволни од казната, семејството на младата Викторија Николова, која трагично загина во сообраќајката кај Ситимол, разочарани од пресудата. Се осудувам на казна затвор во трајање од 3 години. Во казната затвор ќе му биде секако за пресметано и времето поминато во притвор. Згрозен сум од судството и оваа држава, вели таткото на Викторија, додека нејзината мајка не можеше да ги задржи солзите. Не го крие револтот за 3-годишната казна. Згрозен сум од оваа држава и од судството и затоа има толков голем процент на доверба во судството, 0%. Друго немам ништо. Згрозени сме ние како фамилија со ваква пресуда и немам зборови, затоа сите ја напуштат оваа држава. Пресудата според адвокатот на семејството Николови дозволува секојдневно да има жртви на сообраќајни несреќи. Се надева дека апелациониот суд ќе биде многу посериозен во однос на поднесената жалба. На 20 вечерта светеше, трепкаше жолто светло. За жал денес овој суд дозволи светлото да биде зелено и на тој начин дозволува вакви престапи да бидат, односно да поминат неказнати. Ваква казна од 3 години за вакво дело со смртни последици е премногу несериозна за премногу сериозно дело. Одбраната на обвинетиот Ѓоргиев задоволна со изречената казна, но ќе поднеселе жалба за одлуката за притвор. Присудата е задоволителна за нас како одбрана. На оваа казна од 3 години нема да се жалиме на присудата, но ќе се жалиме за одлуката за притвор, затоа што сепак ние баравме домашен притвор, што и во правото е притвор кој што ограничува, не е одбрана од слобода. Така да тој момент сигурно ќе го направиме. Јордан Ѓоргиев, кој во јануари годинава на раскрсницата кај Ситимол ја прегази Викторија Николова, призна вина за сообраќајната несреќа. Тој пред судиката Љубинка Бошевска рече дека многу се кае за стореното дело. Ѓоргиев возел со брзина од 67,3 км на час, што е 17,3 км на час повеќе од пропишаната брзина.